почитувани колеги советници, председателки, почитувани гости, почитувани директоре. Со години ние како опозиција тврдиме дека комуналец е милениче на локалната власт. И Арнама, исто така со години тврдиме дека ова милениче на локалната власт своето работење представува срам за општина Битола. Не е доволно да се сликаме покрај една икебана, покрај две икебани, покрај еден кружен ток, покрај уште еден кружен ток, да се сликаме покрај паркот кај Саат кулата, покрај паркот пред Домот на културата и да зборуваме дека имаме совршено прекрасно зеленило, совршен град кој што вика од зеленило и убаво уредена инфраструктура. Знаете која е сликата која јавното предпријатие Комуналец ја дава за Битола на ниво на Република Македонија, а благодарејќи и на современата технологија и интернетот глобално. Ако не знаете, сега ќе ја пренесам. Првата слика која што се пренесува е сликата од прасето кој што јаде отпад на Мегленци, а во позадина река. Втората слика беше она небесна слика со јавачот на дрвениот самар, влечен од трактор кој што ги чисти патеките. Третата слика, која што представува општина Битола, а за чија слика и прилика се грижи јавното предпријатие Комуналец, беше она урнебесно видео, исто така урнебесно видео, со метларката кој што крева повеќе прашина од што мет. Сега да не се лажиме, Битола не е препознаена по икебаните околу Саатот, прку овие слики. Зеленило имаме се помалку, а вакви урнебесни фотографии, видеа, се повеќе. Сега да се вратиме на моментот со сликата со јавачот на дрвениот самар влечен од трактор. Што точно требаше да прави таа опрема на јавното предпријатие Комуналец? Требаше да ги чисти патеките за кои што е задолжено јавното предпријатие Комуналец. Арнама, сведоци сме, не беше многу одамна, дека цел град ни беше окован во мраз. Вие таа работа не си ја завршивте, а вашиот одговор на комисијата беше дека имало ниски температури од минус 15 и минус 18 степени Целзиус. И па добро е, зима е, температурите треба да бидат ниски, а и вие во такви услови треба да се извршувате вашата задача. Сега малце да погледнеме и позитивните температури кои ќе одат. И тие некако не бидат во прилог. Тие две фотографии кои што сликуваат работата на јавното предпријатие со прасето кој што јаде на отпад во Мегленци и тоа видео со метларката кој што крева прашина, она иста прашина составена од 5-10 честички со кои години наназад мака-мачина се справиме, се направени по позитивни температури. Така да, ни со негативните, ни со позитивните температури, очигледно на јавното предпријатие Комуналец не може. Но, ајде да се задржиме малце повеќе на овие позитивните температури. Знаете дека како јавно предпријатие имате обврска да бидете вклучени во противпожарната заштита на делот околу Битола. Значи, доделени ви се одредени региони за кои што вие ќе треба да се ангажирате при настанување на пожар и заедно со противпожарната служба во Битола да интервенирате. Од извештајот кој што ни е доставен, можеме да заклучиме дека вие немате воопшто интервенирано во инвестирање на таква опрема, а немате интервенирано ни на терен. Така да, тие два факти стојат и тоа уште еден доказ и аргумент дека нешто и со позитивни температури многу слабо ни стои. Сега за волја на вистината и нема потреба многу да се ангажирате околу тоа, бидејќи зеленило околу Битола веќе немаме, се изгорело пожарите, видовме како се грижеше локалната самоуправа, така да тука и не ви замерувам. Но, сакам да ве пофалам во една друга работа, бонус на финансискиот дел, а тоа е растот на работата на шинтерската служба, т.е. профитот кој што ги има направено е покачен за 100%, така да од 3000 денари за 2014 година имате пријавно 6000 денари,
или вкупно од 50 евра на 100 евра, што во процент изгледа 100% изголемување на услугите кои што ги направила шинтарската служба. Ајде, ова е трета пат од оваа говорница и трета година каде што зборувам за шинтарската служба која што секоја година ставате во вашата програма, а никако да добиеме одговор што вие правите со таа шинтарска служба и како го зголемувате овој фантастичен процент на вршење на услуги за 100%. Затоа, последно, но не и поважност, би сакал да ги повторам работите, кои што ги повторив и претходниот пат кога разгледувавме програмата. Тоа беше бонус на работата на шинтарската служба. Оваа година, која што помина, чии што извештај го разгледуваме, немате интервенирано воопшто во подобрување на условите во работата на шинтарската служба, немате ветеринар, немате персонал кој што и се грижи во таа служба за животните кои што ги ловите. Имате наведено дека имате на располагање 10 бокса, а планирате ако ловите околу 300 кучиња, тоа се вашите проценти. Едно куче треба да биде во стационарот или во боксот околу 1 месец, така да вие треба да имате можност да ловите околу 120 кучиња. Што станува спор со другите кучиња кои што ги го ловите? Тоа беше и прашањето кој што ви го поставив и кога гледавме расправата за овогодишната програма. Од кога кучето ќе биде фатено, истото тоа треба да биде третирано со вакцина за бесмилок, пентоватлетна вакцина, почистување од паразити, кастрација, ставање на микрочип. Вакви трошоци во вашата програма не можеме да видиме, очигледно затоа што нема. А во програмата за 2015 повторно не се предвидени вакви трошоци, така да ќе ве замолам, ова веќе трет пат и е молба, лична молба моја, да ми одговорите што се случува со кучиња раскитници кои ќе бидат уловени, како ги третирате вие во јавното предпријатие Комуналец, затоа што во градот се шпекулира дека тие стануваат храна за карниворите во зоолошката град. Ајде нешто ги речистиме овие дилеми и смогнете храброст, одговорете на овие прашања. За сега толку. Во текот на расправата ќе се вклучам повторно ако има потреба.